Дали војната со дронови станува најефикасниот метод за постигнување на целите во руско-украинскиот конфликт? Која е моќта на новата технологија оружја, го прашувам Александар Видиновски, кој прави анализа во продолжение. Александар? Буве, дефинитивно, дроновите имаат голема улога во војната во Украина. Предпоставките на аналитичарите дека тоа ќе биде случај и во сите, за жал, идни војни. Во неколку, во следните неколку минути ќе се обидам да кажам и зошто, да објаснам и зошто. Утринава, за илустрација, врз Киев падна неколку дронови, така наречени камиказа дронови, кои се од иранско производство. Ги сите ги видовме снимките кои што ги објави утрово украинската полиција, а тоа е како сообраќајната полиција практично пука кон дроновите кои што се урна во Киев. Според информациите од терен се таргетираат топловодите, топланите и енергетската инфраструктура на градот. Целта е украинците, киевчани, да се остават без струја, без грејење во пресред на зимата. Тоа лично ми го потврди членот кабинетот на градоначалникот Кличко, со кој што разговарав утрово и кој што ми кажа дека градоначалникот и целата градска управа во овие моменти се труди да воспостави електрична енергија во оние делови на градот кои што во овие моменти нема. Дали овој начин на војување сме го виделе и во минатото? Да, секако. Сите знаеме дека за време на Втората светска војна нацистичка Германија употребуваше ракети со огромен домет од Европа, од континенталниот дел ги лансираше за да го бомбардира Лондон, V1 и V2 ракети. Тоа се правеше со цел, бидејќи тогаш Германија не можеше копнено да го освои Лондон. А војните аналитичари велат дека сега истаков мотивот на русите зошто тоа го прават. Да кажеме какви дронови се употребуваат. Ирански, најверојатно, се викат Шехат. Тие пред околу 2 месеци беа продадени од Украина на Руси, покрај тоа што и Иран верили дека тоа не се случило, меѓутоа и официјална Москва вели дека тие не набавиле такви дронови, но сепак ги гледаме над Киев и ова утро и видни с други делови на Украина како го разорнуваат, како ја разорнуваат државата. Малте технички податоци за да можат гледачите да знаат за што станува збор. Првпат се употребени на 25 декември 2020 година во Јемен, од 12 септември оваа година за првпат се употребени во Харков и регионот во Украина. Тежат околу 200 килограми, можат да носат 40 килограми експлозив, што е навистина многу, можат да разорнат, да речеме, еден не цел стамен блок, меѓутоа помали објекти можат да ги срамнат со земја. Имат големо растојание, околу 2000 километри можат да прелетат. Работа со пропелер, употребуваат бензин, еве обичен, што е интересно. Летат со брзина од 200 км на час, не се многу брзи, токму затоа многу лесно се може да бидат мета на тие што сакаат да ги соборат во случајов и украинската војска и полиција. За сега се употребени 400, произведени 400 вакви дронови. Тоа што е можеби најинтересно е да се види дека првпат во оваа војна технологијата е на толкаво ниво, има војни денства без воопшто директно да учествуваат човечка сила. Тоа практично сме огледале порано на научно-фантастичните филмови, денови, имаш интересни видеа од Украина, каде може да ги погледнеме, каде што буквално дронови во воздухот се борат. Меѓу себе ги гледаме тие видеа, ова е руски дрон, уништен од противвоздушна ракета, меѓутоа наблюдувано од украински дрон. Предпоставките се и дека во иднина се почесто, се повеќе вака ќе наликуваат војните, ќе се употребува висока технологија, ќе се користат автономни уреди и ќе се користи вештачка интелигенција. Што се случува на крај да видиме само на терен, тоа напредување кое што ги има украинците изминативе две недели, малце забави, има две причини за тоа. Првата е причина што русите, еве условно народски кажа, го пробија начинот на кој што украинците многу брзо напредуваа на терен, практично изминативе неколку дена тие се веќе на регионите кои што веќе ги освоја, немаат голем напредок, меѓутоа има една друга голема причина зашто е тоа. Дојде есента, големи врнежи во Украина, познато е тоа веќе од Втората светска војна дека кога има големи врнежи на есен во Украина, се претвара во кал, така што ако едно оклопно возило тенк се движело со 40 или 50 км на час, сега тоа е 10 или 20. Многу се бавни украинците сега во напредувањето, а калта е една од главните причини за тоа. На крај да заклучиме дека оваа војна дефинитивно имавме првпат во историјата да видиме како дроновите, односно автономните, делумно автономните уреди ќе го променат или го дават правецот на кој што ќе се одвива војната понатаму.